Деца од семејства корисници на социјална парична помош, постојана парична помош, детски додаток, родителски додаток, децата без родители и родителска грижа, како и деца корисници на посебен додаток родени во периодот од 1999 до 2003 година, односно редовни ученици во петто, шесто, седмо и осмо одделение во учебната 2013-2014 и годинава ќе можат да користат бесплатен одмор. Од Министерството за труд и социјална политика велат дека услугата ќе се користи во текот на летниот распуст во смени од по 7 дена. Првата смена заминува на 1 јули 2014 во летните туристички центри. Летувањето опфаќа шест полни пансиони, кои вклучуваат ноќевање со три оброка дневно, едукативни, забавни и спортски активности. Децата корисници на посебен додаток имаат право на придружник за време на одморот. За користење на бесплатната услуга за одмор и рекреација потребно е заинтересираните да поднесат барање до надлежниот центар за социјална работа според местото на живеење. Барањето го издава надлежниот центар. Крајниот рок за доставување на барањата е 27 јуни, односно до пополнувањето на предвидениот број на корисници.